списокот што го објавив, сите фудбалери се здрави и сите се ставаат во функција на репрезентацијата, така да тоа е нешто што ме радува. За жал нема да го имаме Елиф Елмас, но оние што се тука се доволно квалитетни и кадарни да го надополнат неговото отсутство. Впрочем, јас и во минатото, кога имавме безброј отсутства, кажав дека тимот е тој што треба да го надополни секој отсутство, така да и овој пат не се сомневам во тоа, без разлика колку ќе ни недостасува, е еден мотив плюс да одиграме и за него и да ни се придружи во финалето во ноември. Па надпрвар кој може многу да ни донесе, надпрвар кој може да не доближи уште повише до Европското првенство, затоа што знаеме, нели, ова е полуфинале, после овој надпрвар, победникот оди во тоа финале. Јас се надам дека тоа ќе биде репрезентацијата на Македонија, историски, може би затоа што Македонија 30 години чека да дојде до Бараш, еве ние сме во таа ситуација. За мене ми бил историски првиот настап на Македонија на Европско првенство. Добро ме познавате, знаете дека сум максимално сконцентриран само на репрезентацијата на Македонија, да се подготвиме добро и да го одиграме овој надпревар на наше најдобро, во наше најдобро издание, во што не се сомневам, така да без разлика што се случува во противничкиот табор, ќе срчаат 11-11 фудбалери кои ќе сакаат да донесат победа на својата земја. Јас сум убеден дека нашите фудбалери ќе донесат таа толку очекувана победа со која ќе израдуваат и нацијата. Па тоа е во ова денешно време, нели, и во ситуацијата во која се најде неговиот клуб, нешто што на што мораше да биде подврнат. Но јас уште еднаш само би кажал дека неговото доаѓање тука покажува колку му значи овој надпревар. Знам добро што све разговаравме изминативе 4 години и колкава е неговата желба за Македонија да одигра на Европско првенство. Еве ова беше доказ дека нема да постои бариера што ќе го спречи да дојде на тој надпревар. Ја им благодарам и на сите што помогна, што асистираа за да тој да биде тука со нас, и сите добро знаеме од какво значење неговото присуство во репрезентацијата на Македонија.